Тоа е очигледно. Тоа е очигледно. Тука веројатно и господинот Ајдини ќе се согласи, тоа е очигледно заради тоа што мислам дека Дуи со своји инсталации во сите овие партии чувствуваше до пред година дена дека ги контролира состојбите. Па наеднаш кога се случи ова некакво обединување на опозицијата, наеднаш почна од сите партии да се појавуваат НУС производи, Аренит Ходжа формираше партија, не знам, од Алтернатива некој друг излезе, всушност излегува сите инсталации кои што Дуи ги имаше во опозицијските партии. Во овој случај имаме едно јасно подредување во кое што Дуи веќе ќе нема можност да влијае кај албанската опозиција. До сега 20 години успешно ја контролираш. Мене ми се наметнува... Дуи ја контролираш опозицијата. Да, апсолутно. Мене ми се на... од овој аспект толку голема желба на Зијадин Села да го спаси Дуи, ми се наметнува впечатокот, може би господината Едини подобро знае, прашање, не е впечаток, прашање, дали може би излегувањето на Зијадин Села од ДПА на времето не било проект на Али Ахмет. Не разбирате? Видете, па туку наеднаш вие да го повлечете Мерко, а да ставите непознат лик за кандидат на Струга, за Зијадин Села да стане градоначалник, на Струга за да се испрофилира како лик. Сметате дека сето тоа ми е малце како дилема. Малце како дилема. Имали... Од тој аспект, ај да видиме. Сега ќе имаме почиста ситуација, ова тепачка, условно кажано, во политичка смисла, во алијанса не може да трае предолго, заради тоа што мора да се искристализираат изборните рокови на газа. Така ќе се распишат изборите. Од формално правен аспект ќе се искристализира. Иначе, на 8 мај ние ќе сфатиме кој колку има влијание од тие две страни. Така е. Вака има, еве, за утре една најава дека председателот на СДСМ Димитар Ковачевски ќе посети една компанија. Е, сега гледаме, пред некој ден беше во Градинка, денеска на отварање на Градинка, гледаме утре ќе оди на отва, ќе посети компанија. И дали, еве, во на прашањето светски феномен, лидер на партија да посетува, еве, компанија, па на крај ке дава изјави, го бирам настанот, дека... Изборната кампања е почната. Изборната кампања е почната. Ама како премиерска... Не иде он ко премиерска, ајде да бидем реални. Мицковски го прави истото во обштините. Легитимно. Пејте, ние имаме формално правно закон дека 20 дена изборната кампања, кој што е нелогичен закон, заради тоа што изборната кампања е малце по-неформален процес. Добро, но постојано го критикуваат Мицковски дека е шпицен кандидат, е во таа насока. За тоа ворете според. Знаете сега, они ако критикуваат нешто, не мора и јас да критикувам обратно. А ако сум бранел нешто дека е легитимно за председател на сериозна партија да биде присутен, да има средби со здруженија на граѓани, со комори, со синдикати, со пензионери и така натака, е легитимно и за Ковачевски. Ако тоа сум го мислел за Мицковски, тоа го мислам и за Ковачевски. Добро. Од тој аспект мислам дека не е ништо спорно. Нека излезе на терен човекот, нека види каква е состојбата, нека праша какви се условите за живот, за работа, стандардот на луѓето. Мислам дека ќе му биде појасно отколку до пред неколку дена кога беше премиер. Се уште не е познато дали СДСМ предизборно ќе оди со Дуи, дали ова можно и дали СДСМ фактички ќе му биде камен на вратот на СДСМ. Дали кој ќе биде камен на вратот? СДСМ камен на вратот на Дуи ако предизборно во коалиција. Па искрено ви кажам, мислам дека шансите се мали. Не знам, најискрено ви кажам, без разлика што имам информации во смисла што се случува во албанскиот политички кампус, мислам дека мали се шансите таму тоа да се случи заради не знам, моментумот. Мислам дека идејата за особено после овој раздор условно или како сакаш да ја наречете го кај алијанса, мислам дека падна у вода некоја таа идеја што беше на веројатно на СДС за да се иде заедно у некоја европска коалиција или како ја нарекува Европски фронт или така нешто кој ќе беше, имаше идеја и на Али Ахмети реално ако и текнува дека, ама тоа беше не без СДС, значи сите албански партии да влезат. Не успеа таа идеја, нормално беше да не успе, особено имајќи во обзир антагонизмот што е помеѓу опозицијата и позицијата во албанскиот корпус, кампус. А со СДС мислам дека паѓа у вода, особено после раздорот во алијанса, затоа што единствено некоја логична коалиција би била владеачкава коалиција што е сега, односно СДС, ДУИ, Алијанса Прошептарот, да биде
заедничка некоја коалиција, зборам хипотетички. Вака мислам дека се смалуваат многу шансите за тоа. И за председателски кандидат? Или? За председателски кандидат веќе имаме искуство дека Дуи не излезе со председателски кандидат минатите избори, дека збореше за консензуален тогаш кандидат. Не знам што ќе направат сега, најискрено ви кажам. Ке се одлучат, има, слушам информации дека има шанси да излезат, да одлучат и да излезат со кандидат. Иако ја, искрено ви кажам, не гледам некоја многу голема логика кај кандидирањето на албански кандидати покажа до сега, не е прв пат Дуј имала кандидати, и Гзимострени, и Агром Буджаку, не знам уште некој дали имало. Реално, констелацијата во Македонија е таква, особено на вакви избори кои се директно со поединци, мислам со личности, дека многу тешко со овој систем на гласање би можело да кандидатот албанец помине во втор круг. На ВМРО ДПМНЕ што повеќе му одговара? ВМРО да ова сада само да коалицира со Дуј предизборно или да одат посебно? Видете, и во кои избори, во парламентарни, во сакате да ви кажувам од аспект на нумерички анализи може, или од аспект на политика? Е, прек голема е разликата помеѓу ВМРО и СДСМ, мислам дека во секоја комбинација видлива ќе биде таа разлика во поддршка. Има и предности, има и слабости во таа констелација, видете. Јас би сакал лично за во контекст на парламентарни избори СДСМ и Дуј да одат заедно во коалиција. За да го измериме се до тоа, заради тоа што практично владењето на оваа власт беше прилично синхронизирано, тие функционираа како една партија. Сега мислам дека повеќе тоа би било Дуј отколку СДСМ, така да мислам дека е полегитимно од тој аспект да биде така, но од друг аспект одењето на председателски избори на СДСМ и Дуј одвоено ќе создаде ситуација во која што кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ со кандидатот на СДСМ ќе биде со енормна разлика, над 120.000. Со поголема разлика од над 120. Значи, комотен сум да кажам дека најмалце 120.000 гласа би била разликата за кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ во споредба со кандидатот на СДСМ за председател. И од тој аспект тоа ќе создаде една сноубол ефект во смисла на лавина во смисла на по две недели ќе имаме парламентарни избори. Така да како и да се случи, разликата ќе биде евидентна. Јас мислам дека Дуј како партија ќе лавира во бројката околу 10, 11, 12 до 13 пратеници, СДСМ ќе игра околу 25 пратеници. Сакале оделе заедно. Може ја правам, не знам. Сакале оделе заедно, сакале не оделе заедно, мислам дека тука некаде ќе бидат бројките за владачкото мнозинство. ВМРО ќе биде некај 45. Сам не си веруваш. Не, ова беше пандам на 12, 11 до 10. Без разлика, мислам, истражувањата ги гледаме, се презентираат и на други телевизии и институтите. Јавно кажање од збор на камера, да? Тежи. Да. Бар јас сум, до сега сум се обидувал да видам во рамки на... Не, ја го повлекувам, ова 45 нема врска, ама мислам дека ќе го повлечеш и ти 12. Не го повлекувам, мислам дека сме... Мислам дека сме тука нека. Мислам, освен ако не направат коалиција СДСМ и Дуј, во која што со односите внатре би биле во полза на Дуј. Ја би сакал да седнеме со некои математики, а можда некоја друга емисија. Мене ми е задоволство да дебатирам со Илја Димовски, зашто сме во иста сфера се работиме, во смисла на сфера на делување. Много е интересно да се анализира дури различни анкети на различни агенции, за да се види, затоа што таму се детерминира од прилика. Се слагам дека не секогаш може да се детерминира до бројка, но реално истражувањето кои сега покажуваат, кои се направени сега и се во јавноста, па и тие што не се во јавноста, што ги гледа и господинот Димовски, зашто цело време ми се обраќа за господинот Дајдини, па морам да свртам. Господинот Димовски ги гледа цело време и ги гледам и ја, покажува дека корпусот на гласови кај албанските политички партии е отприлика исто од минатите избори, односно има некоја тенденција на стагнација. Ако е тоа точно, под предпоставка дека е тоа точно, не може да биде 12, затоа што тогаш треба да значи дека инак има многу поголема излезност кај македонците отколку кај албанците. Добро. И тоа што го покажуваат сите истражувања дека излезноста е кај албанците секогаш помала излезноста. Да. Секогаш, особено у Шеска. Но сега ќе има два спротиставени силни блокови и јас очекувам дека сега во просек да биде малце поголема излезеността кај албанците
во споредба со минатите избори кои што биле поизвестни. Тоа ќе го видиме, ова е контрадикција на тоа порано што го кажаш, што избегале сите. Но има една друга работа. Не е контрадикција. Не може да има поголема излезност ако избегале. Излезеността на последните неколку изборни циклуси кај албанскиот сегмент се движи околу 40%. 45. Така. Околу 45. Ако веќе збориме за... Да. Со тоа што... Во трета изборна единица излезеността се движи над 65. Добро. Зато... Разбираш, така да. Не. Ама ја ти велам дека... Повлечена збор за... Не, окей. Дали е кредибилно тоа што предходно сум го зборил. Кредибилно е. Токму тоа те го зборам. Затоа што нема разлика од порано па да имаш пад до 3. Ако има стагнација на гласови, ако има стагнација на излезност. Само да завршам. Не е прв пат два блока. Значи, долг период, до 2016 готово, имавме многу чиста ситуација бипартизам. Дали имаше бипартизам до негде 2015 кај албанците? Да. ДПА, ДУИ. Така беше? Значи, двата фронта беа поделени. Додека Зијадин села неа напушти ДПА. Добро. Ама ти викаш, сега за прв пат се случува борба помеѓу два... Не. За прв пат, после долго време. Прифаќам исправ. Ева... Прифаќам исправка. Ова не беше граматички. Не, видете се. 2008 судир од исто беше, тоа беше последниот силен судир помеѓу ДУИ и ДП. Океј. Така? Шеста. 2008. И двата. И двата, но 2008. Последен. Реков последен. Океј. Е сега. После тоа ДП и се случи што и се случи. 2008, ако ја гледате како година, за излезност на гласачи албанци на избори, одскокнува од годините предходно и годините после тоа. Добре. И затоа во тој парламент ви имавте и поголем број на пратеници албанци во споредба со предходниот и последователните. Добре. И затоа велам дека во контекст на минатите избори или во контекст на следните избори, мислам дека си грешка, ма... ќе има поголема мотивација околу 200 поголема мобилизација имаше и тогаш. Не сум грешка. Ќе провериме постелисијата да не изгубиме време, сум ги анализирал во контекст на дискусиите кои што сме ги имале за реформи во изборниот модел и сум ги споредил. Не, малце ми е спорска прогноза мене, особено затоа што зависи од многу аспекти. Димовски кажуваше. Добро, игра, ја не игра спорска. Ја не се шалам. Се шалам. Значи, не би се осудил, ја само велам дека... Господин Газмента, едини му е потешко да ги каже реалните бројки, затоа се дистанцира. Не, значи, многу добро реков. Значи, имајќи во обзир дека има стагнација на рейтинг, има стагнација на излезност, има тоа значи дека има стагнација на гласови. А ако предпоставиме, според ова, зашто ме влече за јазик, више господин Димовски, дека негде ДУИ има 100.000 гласа, се знае колку тоа не е 12. Тоа 100% не е 12. Ако се 100.000 гласови. Особено затоа што се работи за два блока. Видете, последните анкети, да? Разликата помеѓу ДУИ и Левица, пример, да. Е процент и пол. Тоа е уедна така. Пред емисија, да, вашата, пред емисија, зборевме за како би било, што ќе би било. Вие за Левица рековте околу 4. Добро. А за ДУИ викате 15. Добро. А они на анкети имаат разлика од процент до процент и пол. Немој. Невозможно. Не, немој. Много добро знаеш зашто е тоа. Невозможно. Шеска. Невозможно. Шеска. Во шеска. Но во шеска. Во шеска имате 15 албански пратеници. Во шеска. Значи таму ако се поделат на пола. 3-2, да. 3-2. Имало ситуации кога били и 14. Но имало ситуации и 16. Така е. Значи 15, реков математичка средина, просек. Значи таму може да биде 8-7. Но Газман, во шеска вие ќе имате ситуација во која што двете градски средини кои што носат 80% или 70% од гласачкото тело. Многу ме влече за јазик да влезем у... Ке против ДУИ. Не, окей, твој став, мислам, окей. Види, легитимно, ја сакам ДУИ да изгуби нови избори, ти сакаш да победи. Тоа е тоа. Добро, ве прекидавме преска околу тоа колку мислите дека ВМРО ДПМН ќе освои, колку се да сама и дали клучниот брак за ВМРО ДПМН 55 пратеника за голема ќе биде разликата. Мисла, видете, многу е битно да видиме каква бројка ќе освојат помаливе партии кои што очигледно ќе издействуваат своје место во собрание. Левица сигурно, еве по сите калкулации веројатно и партијата на Максим Димитриевски ќе влезе во собрание.
јас би бил среќен кога би се концентрирал гласот кон ВМРО, да помане од аспект да ги избегнеме сите овие вакви досадни муабети на бројки, калкулации, два пратеници, три пратеници, ваму, овој повеќе, овој помалце. Заради тоа што, да, на вистина ќе се сведеме, ќе силуваме политичката, што има после избори, како што на момент станавме досадни, јас и господината Айдин. Но кој е клучниот прак за ВМРО? Ја чекам да заврши господина Дима. 95 пратеника, за да може да формира влада. Па, знаете како? Јас сум ги гледал овие дискусии предходно, кога било секогаш доведува на опрашање коалиционниот капацитет на ВМРО ДПМ. И тоа напред секој избори секогаш било истото прашање. И 2006, и 2008, и 2011, и така. Но сега тук имаме услов од албанските партии кои што велат дека уставните измени се услов. Па не сме го виделе тој услов. Не сме го виделе тој услов. Па сами го има кажано. Не сме го виделе тој услов. Имаше дискусии дека може би ќе има некаков non paper, вакви документи, такви документи. Но далеку сме од тоа. Видете, може да има и ВМРО да помане услов спрема албанските партии. Зошто мислите дека само албанските партии би имали услов? Зависи, јас, например, зависи од резултатот. Така, може ВМРО да помане да постави услов? Што би бил тој услов? Па не знам, еве, ајде, дојде време, може би да видиме градоначалник на Тетово Македонец. Треба да победи. Така. Треба да победи. Ако може да има премиер на Македонија албанец, би имал ли ти проблем, Газмен, градоначалник на Тетово да биде македонец? Воопшто. Како политички договор? Воопшто. Тала ако Джафери, го изгласат. Ама Талат Џафери, Талат Џафери. Ама не, споредбата ти е многу лоша. Премиер не, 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 и... Не, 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 не е лоша. Не, не, премиер не се бира на непосредни избори. Талат Џафери стана. Председател на држава и градоначалник. Талат Џафери стана премиер како плод на политички договор. Консензус. Со поддршка од македонска партија. Точно. Како плод на политички договор. Со гласови на пратеници. Извини, мораш да го кажеш. Ама Газмен, ау, имаш проблем с градоначалник? Не, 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 ако го добие гласовите со две раце, зошто не? Ке ми го повториш она, се сеќаваш Артан Груби за Кичево, што кажа да локалните избори, не смее да падне Кичево, воен плен. Не, не, не. А зошто ви имал проблем? Чекај, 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 кај го слушна тоа? Извини. Груби го кажа тоа? Не, не, ја го кажам. Ама така ми прозвучи. Не, прозвучи. Као да се уплаши ако... Проде мојат македонски. Као да се уплаши. Не, не, грешка си. Као да се уплаши. Не, не, не. Би имал ли ти проблем македонец? Многу голема грешка. Не, ти викам. И ти го кажа ве преска. Албанските партии да поддржат македонец за градоначалник. Би имал ли ти проблем премиер албанец во Македонија? Еве има. Па не го гласаш. Еве има. Па не го гласаш. Па не морам да го гласам, стана. Па добро, а премиер? Зашто? Ова председател на држава? Председател на држава, тоа ќе ги праша 60. Е па тоа е не, граѓаните го гласаат. Тука е си разликата. Не, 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 не ми ја сфати поентата. Јас сакам во сегашниот контекст. Пак се Илија, не ми ја сфати поентата. Градоначалник Македонец со Тетово, да, праша. Ако ги убеди директно граѓаните директно таму праша. Да го гласаат него, дали ништо нема против тоа. Дали ти се плашиш од тоа Кичево или Тетово да има македонец? Па да ме послушаш, да ме дослушаш кога ти кажам, еве ти кажам. Воопште не е проблем. Дали албанските партии може тоа да го Воопшто не е проблем. Да го покажат како сигнал на нема што албанските албанските партии. Па нема што, не мора да биде албански кандидатор. Зошто? Ма не мора да биде. Илија Димовски, иди кандидирај се, немаш формално право. Иди кандидирај се у Тетово, ако ги добиеш гласовите на албанците и на другите, стани градоначалник, кој ти смета? Зошто го збориш така? Сега да кажеш дека Талат Џафери ги доби гласовите на македонците. Па зато ти правам разлика премиер. Меѓу градоначалник и председател. За затоа што начинот на избор е друг. Ама сега ме врзуваш ти на формална дискусија. Па тоа е формалната. Суштинска. Ама тоа е формалната. Зошто ти реков дека е, и преска реков дека албански кандидат за председател е нелогичен. Дали би имал ти проблем градоначалник на Тетово да не, биде македонец? Трет пат. Okay. Добро. Нека ги добие okay. гласовите на граѓаните, на жителите на Тетово. А сега, е сега тоа е а, да го наметнеме. Ама се, ипак Талат Џафери како е? Како е наметнат? Како што е па Талат Џафери? Па го гласа во собрание бе. Така е време. Го гласа во собрание. Тетово да има градоначалник. Го гласа во собрание, нека го гласаат па, како наметнате. Се гласа. Е па да направиме совет, да смениме устав. Што, заради тоа што СДСМ немаше да формира влада. Вие ви текнуе пред 4 години СДСМ со каква кампања одеше? Време е дуи да падне од влад. Значи, ова не ти е да заврши мандатот. Извини, ова со не ти е спин. Премиер. Смени го уставот, нека совет на град Тетово, остане не е општина, е не град. Нека совет на општина Тетово бира градоначалник. Па ја ти кажам, нема што да оставам, ти викам. Газмен, како се бира градоначалник бе? Ти важиш како за еден од полибералните луѓе кај албанците. Добро. Штом ти имаш проблем со оваа дискусија? Можам да Пети пат да ти кажам немам проблем. И па не ме релативизирај после. Па кој релативизира? Да или не? Без гласови. Не без гласови. Како? Политичките партии на албанците може да кажат за да време... го опруираме. Не, не, не да. Како? Поддржат македонец. Кого? Да предложат кој? Македонец. Кој да предложи? Некој. Па нека предложат Шемабрска. Во албанските партии нема македонци членови. Откај знам?
Не прашувам. Ти ги знаеш подобро. Од кај знам? Ти ги знаеш подобро. Може има, не знам. И па ако има па, нека предложат. На време, па нека предложат. Во ВМРО има албанци членови. Па зошто не ВМРО предложи албанец преми кандидат? СДС имаш и министер албанец. Па предложи тука Зиба Бабе албанец градоначалник? Сме имале за советници за Не, не за градоначалник. За градоначалник не се сеќавам дали. А имавте пратеник македонец од албански од ДУИ? Македонец ли беше? Па он се изјасни, па се изјасни кој е албанец, ама вие викавте дека е македонец. И една работа само да разлегуваме се во генетика. Не, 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 далеко тоа е персонално многу. Значи една работа затоа што ми рече ќе бидам многу среќен ако ДУИ победи. Не, најискрено ти го кажам. Среќен ќе бидам само ако победи тие што ќе можат да ја однесат Македонија напред. Чисто поради една работа. Имам три ќерки од која една ми студира надвор. Ако ова држава не иде напред, таа ќе остане таму. Ако ова држава иде напред, без разлика дали тоа ќе го направи со ВМРО, со ВИЕ, со СДС, со ДУИ, со ЛЕН, со не знам кого, она ќе се врати. Чегазмен. Значи мене тоа ми е важно. Може... И немој, не, најискрено ти го кажам ова. Најискрено ти го кажам. Јас искрено значи, ќе ти кажам. ДУИ дали ќе победи? Ако ти победи сакаш... ДУИ ќе се блокира газмен. Процесот, уопште не ми е важно. Ти сакаш да одиме да се качиме заедно во коло и јас. Да. И сакаме да се кој ќе вози само? Не, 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 не е битно кој ќе вози. Ќе се менуем. Добро. Е се. Прашањето е Попат, треба да се плати гориво. Добро. Треба да се плати патарина. Добро. Треба да се спие до Брисел, не може во еден ден да се Добро. Спие. Треба да се спие. Да. Ризици има. Гума Знам кај идеш, голема грешка се. Не, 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 не сум голема грешка. Ајде. Извини, дај да ги поделиме трошоци. Ајде, така? А не ги делим. Па не може, не. А не ги делим. Не. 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 Не може само ја да плаќам. Да. Не може само ја да плаќам. Да. Ти стварно мислиш дека само ти плаќаш? Апсолутно. Добро. Апсолутно така мислам. А ние и тоа ти Понекогаш дури ми правиш за фрканци. Си ја платил цената цела? А дури ми Дали си ја платил? Види. Дали си ја ти платил? Ти гласаше за преспа. Чекај, чекај. Ти гласаше за преспа. Како дали гласаше? На референдум? Да. Искрено ти кажам, не ми текна. Најискрено ти кажам. Ајде. Најискрено. Ајде. Еве да. Еве да. Не, не, не сум сигурен. Ти свесен си дека во преспа идентитетска Тоа е мислење моје не. Насилство се прави врз Македонскиот народ. Чекај, извини. Дали си ја платил? Дали си ти свесен? Дали си го платил горивото, те прашам? Си го читал ли член 7? Во преспенскиот договор. Добро. Кај што мене ме дели од македонците во воден. Дали? Као, јас да кажам, да, Газмента едине албанец, ама он врска нема со албанците во Призрен. Тоа се два различни идентитети. Тие се малце српски албанци, овие ваму се малце турски албанци. Е, тоа го има во... И тоа мене ке ме стопира да го средам животот на ќерка ми. Па не, не можам да релативизирам. Па релативизирам. Ама на твоја сметка? Па имам разлика со... На твоја сметка може ли? Да ги средиме работа. Па не си ја платил сметката. И ја не се домам што не си ја платил. Па уште не си ја платил. А која плаќа овие 30 години? Па ја плаќате, ама не е платена. Затоа не се буниме ние, зашто сваќаме дека како е. Која плаќа сметката овие 30 години? Извин. 30? Извин. 30? Да. Да. Добро, ајде. Да. Добро. Што... Затоа малце пополека, треба не, се покаже. Не, пополека е многу полека и немој не да кажеш дека само ти ја плаќаш сметката и ја плаќам сметката затоа што Абсолютно. Те ја сваќам дека ти е превисока цената и чекам да се смали цената да не ја платиш таа цена. Ама ти не ми помагаш, не ми помагаш, ми одмагаш. Како ти одмагам? Заради тоа што сум гласал на референдум. Наместо на меѓународна заедница да отидеш и да ѝ кажеш, слушај, се зборам, извини, персонализирам во тебе, но ти си во дебата. Да. Еве За Бујар Османи ке збори. Наместо секоја средба... Не, не е тука, збори за мене. Океј, он е министр, можеме да збориме да критикуваме колку сака. Да. Значи, наместо на секоја средба, кај што ќе отиде, како албанец, да каже, како албанец министр за надворешни работи на Македонија, како да каже, министр господин амбасадорке, господин министр, господин председател, господин премиер, македонците имаат платено преголема цена, ова што го барате е премногу, ве молам, треба да видиме како да излезе на опреснат. Тој знаете што прави? Не знам, тој не го збори тоа, тој не го збори тоа, туку на секоја средба се обидува да најде начин да излобира за меѓународната заедница да изврши притисок врз македонците. Во Македонија. Само... Ама ова, е, тоа е, ама не, не, ова, е ова ти мораш да му го кажеш, кој што мене, не, не, ова се неформални муабети што ги кажуваш и тоа не е за. Ти ги знаеш и јас ги знам. Не, ја не ги знам, ама ти кажам, ова ќе мораш во полиција да му кажеш. Ова е тоа што создава, дали он што создава недоверба? Дали кон... и што создава проблем во разбирањето? Ќе остам да збориш баш заради ова. Но само да ти кажам, дали наративот негов е различен од неговите претходници, имајќи во обзир дека он е прв албанец, министер за надворешни работи албанец. Кој што по однос на националните прашања... Дали... Дали... Не, не, еве, ја те прашам. Не, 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 сакаш да одговорам. Дали има разлика со другите? Риторичко е прашањето? Не, риторичко. Многу е... Дај да одговорам. Ајде.
Како албанец, министр за надворешни работи, треба да биде по-македонец од македонците. Треба да биде внимателен спрема македонците, како јас што сум внимателен спрема албанците. Добро. И кога сум бил во собрание, како пратеник, сум бил 10 пати повнимателен кон албанците, од аспект да не бидам сватен погрешно. Како, например, дека не би требало да биде премиер албанец. Јас, например, никогаш во собрание нити сум гласал, нити би гласал документ со кој што ќе тврдам, дека Скендербек е србин или турчин. Ти ја, на тоа ќе се смејам, бе. Добро, реков се, ама ти си гласал за таков документ. Так, што документ? За преспански договор си гласал? Ајде, не се сеќавате дека сте гласале за преспански договор? Не, не ќе да избегне кавга. На кој или не е точно? На референдумот за преспанскиот договор. Дали е точна таа информација? Слушайте, јас сум работел и на Косово, и у Албанија, и сакате и на други места, и у Грузија сум работел избори, мислам, не, слушайте, тоа ми е професија мене. Значи, ако работам за некого, дури сум имали, ајте. Не, дека прескаме, ме демонтирам за работа. Не, сум имали пону да ја за крај имаме уште една минута, што сакаше Еветала да Џафери да каже со тоа што не отиде на гробот на Гоце Делчев на неговиот роден ден на 4 февруари. Тоа не мора да го прашите. Најискрено да кажам, како гледате, не, прв пат слушам дека бил или не бил. Најискрено ти кога кажам ова, мислам ке звуча малце тенденциозно. Не беше, не знам зашто не бил. Најискрено ти кажам. Мислам, стварно, ја мислам дека требало да отиде. Не знам зашто не отишло. Најискрено ти кажам. Пак ќе се дојдеме, пак ќе вратиме таа дискусија што ви ја реков. Ќе почнем од почеток? Не. Многу е битен односот кој што би се прокламирал. Знаете, ВМРО-ДПМНЕ немаше свој кандидати во Тетово, во Струга на последните избори за градонашка. Да, затоа што... Така? Да. Може и албанските партии во некои од тие градови да немаат свој кандидати, а да поддржат кандидат од македонските партии. Може. И да се задоволи оно што... Е, тоа се сигналите кои што албанците треба да ги направат во Македонија, за да веруваме. За да веруваме. Македонците имаат проблем во довербата. Истото може да го фатиш, да го свртиш од друга страна. Но, кога ти нема да бидеш против прв премиер албанец, и ја ќе сватам дека, е, тука више имаме муабет. А зашто мислиш дека како момент дека имам против? Абе, драма направија, ај сега ниде. Драма направија заради тоа што е... Затоа што е талат. Не, затоа што потекнува од најкриминалната партија. Стварно? Да. Кој бил ваш? Кој бил министер? Пред 10 години. А сега се криминализирал? Епа, со казинава бизнисов у последниот... Натала Џафери е тоа. Со Натала Џафери е тоа. Не е Натала Џафери, на Марихуана партија. Марихуана тајни. При вашата си ги мислите, ви благодарам за денешното гостување. Но вистина една жестока дебата. И тоа сакаме да го видиме сите, подавање на рака меѓу сите нас. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Се гледаме утре. Останете со програмата на Канал 5.